Ниски температури и врнежи од дожд не очекуваат денеска и во текот на наредните денови. Во текот на целиот ден Македонија ќе се задржи под влијание на истиот влажен бран од претходните денови, така што врнежите од дожд ќе продолжат и до крајот на денот. Очекуваме и во Велешкиот регион да има и понатаму врнежи од дожд. Како што известува синоптичарот Арсовска, утре ќе преовладува облачно време, ќе има и локални послаби врнежи од дожд, но во централните делови на земјата не се очекуваат истите. Ќе дува и умерен до засилен северозападен ветер. Во однос на следните денови, поради продор на студена воздушна маса од север, веќе во среда попладне, како и во четврток, има локални врнежи кои речиси насекаде ќе бидат од снег, па така и во централните делови на земјава, иако не се очекуваат некои големи количини на врнежи, меѓутоа сепак оние што ќе ги има ќе бидат од снег. Надлежните информираат дека и температурите значително ќе се намалат, особено во петок и за време на викендот ќе биде многу студено, односно температурите ќе бидат под нулата.